Ке имаме линковско вклучување, виднаш по него и ваши телефонски јавувања, но јас би сакала тука да се ја поздравам колешката Сузе моја, која кажа дека јогата секогаш ја практикува и дека ужива во истата и многу и помага во секојдневието. Значи за ослободување првенствено од стресот кој што секојдневно го доживуваме. Еве ќе ја поздравам Сузе, но и мојата колешка Ивана Крстевска-Јаневска ова утро. Добро утро. Со оглед на тоа дека ќе зборуваме токму на оваа тема за јогата, меѓутоа јога сега за сите возрасти и придобивките од неа со Гордана Михајловска. Со нетрпение чекам да слушнам колку е корисно за сите нас. Добро утро. Добро утро, Слободанка, до тебе и до сите гледачи на Добро утро секое утро. Ве поздравуваме од куќата на јогата ова утро и ќе позборуваме малку повеќе за сите придобивки кои што ги нуди јогата. Буквално сите живееме во едно турбулентно општество на кое што на сите ни е потребно да ги поврземе некако телото, умот и душата. Многу на луѓе се имаат поврзано на тој начин и јогата им има помогнато да се ослободат од стресот и од се она што ни го носи секојдневието. Ова утро Гордана Михајловска ќе ни каже многу детали за тоа како да се поврземе, како да се ослободиме од стресот и токму таа е инструктор во куќа на јогата. Гордана, ќе ви посакам добро и убаво утро пред се. Благодарам, добро и убаво утро на сите гледачи на Алфа телевизија на утринската програма и ви благодарам, Ивана, за вашата покана и за интересот и желбата да ја промовирате јогата, односно да ги промовирате бенефитите и придобивките на јогата врз здравјето на човекот, како на физичко ниво, така и на ментално ниво. Така, викаме да се постигне баланс помеѓу телото и умот, па како да постигнеме баланс? Преку одврзување. Во најавата спомнавте поврзување, да се поврземе. Меѓутоа, да, тоа е многу често спомнуван термин поврзување во денешно време од аспект на поврзување со различни мрежи, поврзување со социјални мрежи, со различни работи кои што не тераат да бидеме се, освен не самите со себе. Затоа реков одврзување, значи поврзувањето да со самите со себе пред се. Да се свртиме кон себе, да се изолираме од сите надворешни влијанија, кои што е исклучително тешко во модерниот живот, особено последниве 10 години од напливот на социјалните мрежи и лесната достапност на информации преку интернет, и да дозволиме самите себе си, да си дозволиме да бидеме во мир и да го достигнеме тој внатрешен мир и тишина. Всушност, и самото име на јогата, значењето на јогата е единство. Ние сме едно големо единство, како единки, во целокупниот универзум. И затоа не треба да се сепарираме како јас или ти или тој таа, не е битно, туку треба да го доживуваме нашето природно битие како едно големо, еден пазл, еден дел од служувалката на големото единство во универзумот. Оно што јогата го возможува е не само од физички аспект преку изведување на јога асаните, да го зацврстиме телото и да добиеме убава форма или фигура на телото, туку на многу посуптилно ниво за кое што ние од самите почетоци на практикување на јогата не сме свесни дека секоја една положба делува на суптилно ниво на телото и делува тоа понатаму на менување на различни концепти кои што ги имаме во главата, а се надворешно условени и примени и усвоени, и не тера да се свртиме без да забележиме кон самите себе и кон потребата да ја повикуваме и во секојдневните ситуации да го повикуваме оној мир и чувство на смиреност и хармонија кој што го имаме при самото практикување на јогата, особено на крајот од јога часовите, деловите со медитацијата. Така, Гордана, што е потребно за првиот
час на јога? Дали ни е потребна некаква подготовка или пак што ги учите вашите ученици на првиот час кога ќе дојдат луѓето кои што ева денеска се решиле да почнат со практикување јога? Само желба. Желба, решеност и истрајност, таа желба и решеност за да си помогнеме себе си да се реализира. Затоа што јогата не е чудо кое што се случува одеднаш. За да го доживеете, да доживеете промената во себе, потребен е период, потребен е работа на себе. Од аспект на тоа дека јас сакам да си помогнам себе си, сакам да оздравам ако сум болна од нешто или да почувствувам смиреност и стабилност и сигурност во себе, а не правам ништо. Тоа е не сакам, значи не сум решена. Треба да доаѓате, односно практикантот што сака да си помогне себе си, да практикува јогата и надвор од студиото. Не е само јогата, доаѓаш 2 пати во неделата или 3 пати и на часот се смируваш, ги чувствуваш веднаш после јогата, после часот, нели, бенефитите и смиреност и среќата, радоста што се јавува кај луѓето. Тоа чувство треба да се обидуваме да го задржуваме во секојдневните активности. Затоа што телото памти, нашето тело и мускулите ја памтат информацијата. И ние треба постојано да развиваме свесност за се што правиме во животот, за секоја една активност што ја правиме и во секоја една ситуација која што се наоѓаме, треба да развиваме свесноста дека треба да останеме смирени и начинот на кој што ги примаме надворешните случувања да го смениме. Тоа всушност ќе не смени нас внатре. Единствено со одржување на таа будност за се што се случува околу нас и потребата ние поинаку да ги процесираме работите кои што ги доживуваме, тоа ќе не натера, условно кажано, ќе не натера, односно на тој начин ќе стекнеме таа вештина за да го одржуваме чувството на мир и хармонија и љубов кај нас. Затоа што ние човечките битија сме родени природно да бидеме во мир, природни емоции се љубовта и радоста. Со тек на годините, значи како се раѓаат бебињата, се смеат. Звукот, плачот е заимање на воздух и тоа ги придвижува сите останати процеси понатаму во организмот. И таа потреба треба да ја задржуваме и да ја негуваме кај нас. Вие долги години практикувате јога, така што на вашите ученици нели им ги давате вашите совети и знања, но има во куќа на јогата секако и јога за деца, па еве од која возраст е пожелно да се почне да се практикува јога или од која возраст може децата да почнат и да доаѓаат во куќа на јогата? Многу е модерно во денешно време децата да се носат на јога, да практикуваат јога, дури од 2 години. Јас сум имала и практиканти што ги носат и по 2-2,5 годишни дечиња. Можам слободно да кажам дека на децата не треба да им сеускратува детството. Не треба да ги форсираме од толку рано, да им наметнуваме нешто што тие природно го прават. Значи, децата се природни јогини. Ние се раѓаме со природна еластичност и флексибилност и на телото и на умот. Практично клетките на децата се празни. Она што ние како родители и општеството и обкружувањето ќе им го наметнеме, такви концепти усвојуваат децата, потоа и тоа се вгнездува во нивните клетки и го практикуваат. Значи треба мое од лично искуство кажувам ова, дека децата треба после 4,5-5 годишна возраст, кога развиваат чувство на интеракција, имаат сенс за да слушаат, да кажеме, да ги слушаат инструкциите и да ги практикуваат, веќе во таа возраст можат комотно да почнат да работат, да практикуваат јога. И
За секоја годишна, за секој развој на децата, зависно од годините, има посебни моторики и посебни умствени вештини што се развиваат. И затоа часовите на йога треба да се адаптираат на возраста на децата. Затоа што не е ист пристапот на 5, 6, 7 годишно дете и пристапот на 12 годишно дете. Сосема различни се. Уште повеќе што веќе децата не се 13, нели влегувањето во тинеџерската возраст не е 13 години. Многу одамна децата почнаа многу порано да навлегуваат во тие тинеџерски години, кај нив и емотивните и умствените турбуленции карактеристични за тинеџерските години многу порано се јавуваат. И затоа треба на време, веќе кога почнуваат децата да формираат интеракција, да почне да се практикува йога и да се адаптира на нивниот развој. Многу е битно, особено чувството, да се задржи чувството, автентичното чувство кај секој дете. Она што е детето во суштина, затоа што различни вредности за различни деца имаат различни вредности, впрочем како што и сме сите ние како единки. И многу е битно вредностите што ги поседуваат сите, секое дете, да се негува. Така, дефинитивно не треба во ништо да се форсира, но сепак ја ве споменавте дека од 4-5 години е пожелно децата да почнат да практикуваат йога. Ви благодарам, Гордана, за одвоеното време. Нема зашто, ви благодарам уште еднаш за желбата да помогнете и вие во освестеноста на луѓето дека треба да почнат да се грижат за своето здравје. Да, дефинитивно јогата како една од најблагодетните работи кои што може да ги практикуваме во денешното време, во ова време на турбуленции, стресен начин на живот, модерни технологии, се она што го носи нели новото и модерно време, така што верувам дека Гордан и тоа како добро ви објасни за сите оние придобивки кои што ги имаме од јогата, но и како да ги поврзиме или да се ослободиме нели со стресот, но и да ги поврзиме умот и душата, и секако благодарение на практикувањето на јога, не дека од првиот час ќе ги почувствуваме нели сите тие работи, но сепак неколку часа последователно и верувајте дека сите ќе ги почувствувате сите придобивки кои што ги носи јогата. Ивана, по положбата во која во моментот седиш, тоа укажува дека можеби ќе почнеш и со јога за да ги облажиме оние сите стресни состојби во кои што сите се наоѓаме секојдневно. Но искуството ќе ни го пренесеш и кога ќе се вратиш назад нешто малку повеќе околу јогата, затоа што навистина е мощна и корисна. Од сето она што барем сега имавме можност да слушнеме, благодарам уште еднаш.